Многу непријатни, но повеќе возбудувачки и стресни ситуации во својот 37 годишен работен стаж доживеал 64 годишниот Љупчо Карајанков, возач на возило на итна медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом. Покрај персоналот што им дава помош на повредените или болните лица во возилото, доста важна улога игра и возачот за безбедно и брзо транспортирање на пациентите. Честопати се случувало да се движат и по непроодни терени на дожд и снег. Карајанко вели дека благодарение на Бог во неговиот долгогодишен стаж како возач на возилото на итна помош, не му се случило лице да почине на патот до болницата, но други незгодни ситуации имало многу. Негде 80 или 85 година имаше еден хитен случај од Каменица. Јавија не хитно да дојдеме, таму чека жена бремена пред пораѓај. Негде околу 2 часа од насебајле беше. Јас се употив код местото да преземам случајот и само што стигнав негде за 20 минути у Каменица, гледам човек стоеше на патот, ме пречекај и вика тука под мосто е жената. Земаме ја полека, он со носилката у колата и беше свекоро, момчето и жената. И таму да се качуваме у колата, гледам свекоро и он се качува, викам ти назад, ти момчето ќе се качи. И по патот качи се момчето со жената плаче, он не дува, болки има за пораѓе. И момчето и он плаче до мене, викам, шо плачеш па ти, викам сега, ја ќе возам или тебе ќе да слушам. И така негде пред истивање се породи жената, и јас во звучни сигнали, стигнав во Кочани, спаднаа бабиците, одма ја преземаа го детето. Карајанков ја истакна големата соработка со лекарите и раководителите на другите оделенија од Кочанската општа болница, како и соработката со другите институции, територијалната противпожарна единица, полицијата, но и со граѓаните кои не секогаш излегувале во пресред да го пропуштат возилото, иако е пуштена сигнализацијата. Затоа Карајанков апелираше до возачите во сообраќајот, кога ќе го забележат возилото на итна медицинска помош, да сигнализира дека секогаш се работи за итен случај и да биде пропуштено. Карајанков професијата ја препорачува исклучиво само на луѓе кои воопшто не конзумираат алкохол, затоа што се случува и кога не е на работа да има потреба од шофер кој треба во секој момент да биде подготвен да вози.